интензивно се подготвуваме за претстојните парламентарни избори. Сметам дека крајно време оваа власт да си оди од владата во Република Македонија и сето она штетно што го има нанесено на Република Македонија, конечно да им се стави крај. Мислам дека со нашите активности и со програмата која ја подготвуваме, ќе допринесиме да што повеќе се освојат пратенички места и јас би бил најсреќен ако она што го размислуваме како коалициони партнери со ВМРО-ДПМНЕ, освоиме најминимум 61 пратеник. Целта, значи, ни е освојувањето на 61 пратеник и влада во Република Македонија. Со тоа, ПОДЕМ сум убеден дека ќе биде парламентарна партија и дека ќе учествува директно во владата на Република Македонија. Меѓутоа, исто така ќе даде допринос и со негови членови, кои ќе бидат вклучени во другите инсталации на власта во Република Македонија. Сметам дека Штип е една од општинските организации која е во водечките во Република Македонија на ПОДЕМ и од Штип ќе имаме навистина многу гласови кои ќе се приклучат на ПОДЕМ и на коалицијата за обнова на Македонија.